Мицко, наместо да објаснуваш толку, едноставно треба да кажеш. Ние ќе ќутиме. Толку. Нема да реагираме затоа што сака да не намести Грција за да не испровоцира, ние на провокации не паѓаме и така на. Како бе ваква провокација немаше претходно? Мицко, ти ја донесе држава во ситуација да има потпишан договор од Преспа со Грција, ем да е потпишан договорот, ем да не го користиме. Сега ти пак викаш северна, ама придобивките ги немаме. Како можеш у времето на Заев да се отвори тој македонски центар, а у твое време да се затвори? И ти немал да реагираш. Едвај добија луѓево да мрднат ваздух да земат. Какво ти изиграваш, шо? Ова е пред да дојде Мицко на власт. Ова е од Лерин. Влезе една недела у авантура, не го почитувам преспанскиот. И они ти прават сок на училиштето македонско. И пред три дена ти излегуваш и викаш: "Не мораме да го почитуваме преспанскиот договор, ни овозможува остварување на стратешката цел членство во Европска А унија." Шо кажа тоа првиот ден на власт, да нема вакви заебанци, да не ги заебуе луѓето.